Добро утро на сите, каде и да сте. Душата е една прекрасна градина. Една учителка ги замолила своите ученици да донесат одреден број јаболки во училиштето. „Колку луѓе мразите, толку јаболки донесете со себе.“ Децата утредента ги донеле јаболките, некој една, некој две, а некој дури 20. Тогаш учителката им рекла на децата: „Во следниве две недели овие јаболки ќе ги носите постојано со вас.“ Кога поминала една недела, учителката ги прашала: „Ученици, како се чувствувате со јаболките што ги носите со себе?“ Учениците без исклучок се пожалиле дека веќе не можат да ги носат јаболките со себе, бидејќи миризбата е неподнослива. Учителката рекла: „Е, деца, така е тоа и во животот со вашата душа. Ако во неа носите омраза кон било кој, со време тоа станува товар кој е навистина неподнослив.“ Душата е една прекрасна градина која повремено треба да се чисти од плевели, за во неа да имаат простор да се случуваат прекрасни и плодни работи. Немојте да дозволите некоја скапана јаболка да ви ја скапе целата душа. Ви посакувам прекрасен ден.